Вкупно гласаа 105 пратеници, од нив за предлогот гласаа 62 пратеници, од гласањето никој не се воздржа, а против гласаа 43 пратеници. Констатирам дека пратеникот Талат Џафери е избран за претседател на Собранието на Република Северна Македонија. Талат Џафери е официјално реизбран со нов четиригодишен мандат за претседател на Собранието. По целодневна собраниска исцрпна расправа ја доби поддршката од 62-ца пратеници кои го сочинуваат парламентарното мнозинство. 43 пратеници гласаа против, без ниту еден воздржан. Џафери се обврза пред граѓаните и народните избраници дека како и досега, така и натаму ќе ја води клучната позиција во законодавниот дом. Им се заблагодарам првично на колегите 62-ца кои што застанаа зад мојата кандидатура и за поддршката и довербата која што ја искажаа со чинот на гласање про мојата кандидатура. Секако благодарност и на пратениците од опозицијата кои што ја збогатија дебатата и допринесоа на демократските вредности во оваа институција, во парламентот, без оглед на нивните становишта за гласање против, односно воздржано, и секако со почит и кон одлуката на дел од нив, кои што се решија да не присуствуваат на чинот на дебатата и на чинот на гласањето. Сепак, јас останувам конзистентен на моите ставови и определби дека и во наредниот период ќе бидам претседател на сите 120 пратеници. Во текот на целиот ден расправата се одвиваше во насока на меѓусебни обвинувања, на релација власт и опозиција, но беше и најава на она што допрва ќе следува во законодавниот дом. За опозиционерите, парламентарното мнозинство од 62 пратеника не ветува многу. За владеачкото мнозинство, предизвик ќе бидат новите 4 години во кои што се очекуваат клучни законски решенија. Продолжетокот на првата конститутивна седница не ни даваат за право да мислиме дека ова владеачко мнозинство, имајќи го во предвид начинот на кој што во предизборниот период манипулираше со вонредната состојба и со голем дел на уредбите кои што беа донесени во тој период, а ние како политичка партија реагиравме за истото, за што се сведоци и граѓаните во Република Македонија, укажува дека продолжуваме да работиме на истиот начин. Колега Мицевски, се кажавте. То уредби, то деловник, то кршење, то закони во скратена постапка. И точно е тоа што кажавте за деловникот, за скратената постапка. Од 800 закони, 300 во скратена. Ајде да се вратиме назад колку овој состав и овој парламент претходниот напреднал во таа работа. Од 1000 понесени, 800 во скратена. 80%. Ајде да ги видиме сега овие кои се во скратена постапка што сме ги донесли во минатиот состав. Во левичарските кругови често ми вика дека јас сум личел на Че Гевара, веројатно поради физиономијата, не викам, Талат Џафери е нашиот Че Гевара, бидејќи за прв пат во историја од герила директно во влада, единствено тој може тоа да го изведе и за тоа треба да му се честита. На оваа седница беа изгласани замениците претседатели, како и членовите на Комисијата за избори и именувања.